Добро утро, луѓе! Добро дојдовте во моето ново видео. Јас денеска сум слободна, станав пред некој сат време, моментално 12:30. Гледав нешто по YouTube, вамо таму, небитно. И сега треба да станам, да одам да докупам некои поклони што треба да ги купам. Како што спомнав, си купуваме секој на секого поклон. И ќе ги отвараме дали за Божиќ, дали за Нова година. Меѓутоа, мислам дека ќе биде и пред Нова година, затоа што сум цело време на работа, тек сум после Нова година слободна, односно на 31 сум на работа и после тоа сум први слободна. Па се ќе биде као трка-фрка, буквално, и реално не можам да дочекам да ги отвориме поклоните, баш ќе биде интересно, па може би тоа и денес ќе го направиме, се зависи до мене, ако успеам да организирам и да докупам се што треба да докупам. Така да, решив да го почнам ова видео. Ако денеска не ги отвараме поклоните, тогаш ќе го доснимам друг ден. Меѓутоа, ќе ве носам со мене да ви покажам што ќе купам. Сега ќе станам, треба да пружам алишта, да се облечам и излегувам. Така да, ве носам со мене. Ако сакате да пиете кафе и ако никогаш не ви ја достаеве, ја вистинската чаша за вас. Еве да видите и врне и сонце грее. Јеј! Јас сум излезена да купам поклони, како што кажав. И идеме се уште на едно место, уште едно поклонче ми остана да купам и тоа спремна сум. Јеј, файнали! Купивме хартија за виткање. Зборам за мојот влог. Со Стефан сум. Не, ќе зборам тоа. Иначе многу врна уште врна. Завршивме ние со... Не можам да дишам маска. Завршивме со шопингот. Идеме сега дома да ги виткаме подароците. Ќе ви снимам се. Да ви покажам Кико што ми прави. Бегај таму. Ние се вративме дома. И сега малце да одморам, се преморев од четање. Шала на страна, малце да одморам, го чекам Кико ќе прави макарони со... Со што, бебе? Со печурки и... И... Сос. Томато сос, да. Што ќе испадне, немам појма. Нешто се губи, еве, сам си кажувам. Да јадам и кидеме заедно да ги виткаме поклоните. Еве ги макароните. Конечно се готови, многу сум гладна и стварно вкусно изгледаат. Ако сакате рецепт, пишете му на Кико. Да ги пробаме, да видиме што ќе кажаме, само што се многу топли. Не се? That's amazing. Добри се? Стварно се многу бе. Вкусни, ама преубави. Здраво, луѓе! Денеска е нов ден. Вчера ништо од видеото не испадна, затоа што јадев и си легнав, заспав, после тоа станав. Нешто тука со Стефи разговаравме, наваму натаму, и ништо од видеото. Сега само што доаѓам од работа. И сега идеме да ги виткаме поклоните, односно Стефи ќе ги виткам, мене уопште не ме бива по тие работи. Само јас ќе морам незините поклони да ги... Завиткам, како така. Ке ви снимам мал дел, ке го убрзаме колку чисто да видите како се тоа иде. Идаме да ги отвараме, две чекам. I'm so excited! Овоа се поклоните на Кико и немаме доволно хартија, by the way. Се потрошивме. Така да, не знам што ќе правиме. Немаме хартија, буквално имаме уште еден поклон за виткање. Ова е тука за Стефи. Едва чекам да ви покажам. Ке се снајдеме некако да завиткаме, па... па се јавуваме покасно. Луѓе, кога кажав дека не знам да виткам, тоа стварно го мислам. Погледнете. Само погледнете. Погледнете. Вау, амејзинг! Погледнете само, ова е за грева, тоже ми се. Да знаеш дека да. Значи катастрофа, погледнете. Значи хаос.
хаос, пола и се гледа, нема врска. А, како и да, сега ќе ги отвориме, стварно, ич не знам да виткам поклони, не е ни битно. Сега ќе ви снимам поделката како ќе изгледа се сите вие поклони, са киот. И после тоа идеме да ги отвараме и се надам ќе уживате, барам мене ми е стварно интересно видео, и едва и чекам да го снимам. Односно, едва и чекам да ги отворам поклони. Туториал како не треба да виткате поклони. Снимај. Значи, немаме доволно кеса, како што кажав. Еве сега барам мало некоја машниче да има. Не знам да го врзам. Добро, оке. Колку да се одбелиш. Е. И видете тука лепаци на што личат, на ништо, луѓе мои. Never mind. Идеме. Дојди бебе да им кажеш како ќе биде, дојди. Биде? Јас? Јас за оваа нова година добив тетрадка, били фломастери. Били фломастери. Фломастери што не се бришат. Што се трагите, то важи. Еве сме. Ние паму ни давате. Да. Ајде, добро сме седна. Кој ка твара проф? Стефи? Еве ги поклоните како што можете да видите. Сега ќе почнеме да ги отвараме. Па да почнеме. Да ги видат, не се гледаат. Па ти не се гледаат. Не се гледаат. Еве ги. Еве ги, ги снима, па ме ги видите. А, да почнеме од кого? Од мене. Од Стефи. Ајде, Стефи. Еве го на Стефи поклонот. Ова е од Стефан, валја така? Уу, оде што скапо е. Ова е од Стефан поклонот. Идемо да го отвориме. Тоа да, да, да. Еј, фарно да трати војци! Сестра, ти ме дае тоа и тоа. Да, ме па за цртање. Не, ова е преубаво. Кјути, да кажа малце. Стефи многу сака да црта. Па Стефан одлучи да купи тетрадка, тоа како блок, не знам, и бојчики. Следна работа е ова шиша за вода или за што и да е. Јој, со кјот. Ова е кебенце кое што е пре кјот и многу е мекано. Да се покриеме се и да си се... Тоа на работа со ова кјот. Да. Ево, кебе. Друго... Следниот поклон е нешто многу мало од мене за Стефи. Што мислиш, што е ова? Некој обетки? Ајде да видиме. Јо, ништо. Да не запросуваш. Те упади ми важно. Покажи таму да се види. Преслатки, покажи ги близко за што обетки. Види дали е како се кажа? Зумирано? Фокусирано, да. Фокусирано, да. Оке. Многу се сладки, еленчиња. Опс. Полега. Да, моле полега. Три пати. За среќа. Ај, па се ја да отворам. Ајде, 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 ајде. Ова е од мене. Ќе почнеме од ова. Та-та-та-та. Ема, ќе биде прав прстен се. Јај, што ти сладко! Нешто многу сладко! Ај, ти биде на сестра ми. Што е ова во ствари? Па ти се ја мрелзе! Па е хит! Па дека беше роза ово? Крем со тема ми... Боди батер е... А, да бе, боди и крем. Шрубер гел. Леле, со кјут! Јас само кога го видам во вој дел тука, бевка... Вау, вау, ексайтед! Ајде, ова... Ајде, са идеме тоа. Ама бе, зашо воку сме ги лепели? Човек, да не беше ги ва... Степан му рече преска не ги лепели. Леле, значи поклониве ги обожавам. Леле, видете колко е убаво. Па доле, па. Видете колко е so cute. Thank you very much. Много ми се свиѓа. Значи не можам колко е, значи свиѓа пристат кој што е ова. Ааа, за много ши тако, леле, so cute. Ако пискаш вече. Уште за мене, Стефан ти е тоа. Ајде, од Стефан. Ајде да видиме. Нешто сладко, нешто пинки.
Tako zaduši ova šalba. A ne, opremena sam za zimu. Vidi kako je slatko, pokaži gi. Thank you, Stefan, mnogo mi se sviđa. You're welcome. Preslatko, preslatko. To ti je od mene. Ovo je od Stefi, da vidimo što je. Sigurno nekoja šminka. Ama let's see. Čekaj. Da vidimo što pišu od tebe. Oj, ne, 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 možem da znači kako je, zašto je sve toliko preslatko, zašto? Što je ova face mask? So cute, pokaži ga. Jo, znači, pečko, ovo su kristali. Ne, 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 Oh my goodness, thank you! Brat, premnogo mi se sviđa! Evo, znaš što je rozavo? Sve je rozavo! A što je ovo? Znam li sam neka što je? Ej, ja! Ili ja ne znam. Ovo je kao kutija? Kutija, da! Kutija! Gleda, preslatko! I onda znaš što je kutija? Čekam, što mi će ovo? Bebe! Da je glupina znaje do sada je vidjela. Kutija! Kutija za skudijele! Za što za slabenje? Za skudijele! Kako je slatko! Oh my goodness! Da li konečno ti ima retu u sobama? Oh my goodness! Vidite! Mnogo te sakam. Evo, mušte se, ja otvaram. Moje od Kiko. Za Vitkanu od sestra. Ovo je kupeno od Kiko, a za Vitkanu od mene. Gleda daleko. Da. Prati. Lili, ja žolto, ej. Obožavam da će, vidiš u bova. Da, ovo je tako. Da ga pokažem, ja. Ranče rozovo. Rozovo, pa ja. Žolto. U glavu mi je sam rozovo. Bolje sam natre. Ima nešto, neko je čokolado. Ne, ne. Čokolado. Ušte jedna žolta robota kapa. Ovo je od Stefi. Ovo je za mene. Ovo je od Stefi za tebe. Ovo je za mene. Da. Jehe, čanta. Dobro. To je to. Pa otvori go. Na, dva to otvori, gdje. Ovo je, što je, od tebe isto? Da. Znam što je, bajarka. Da. Bajarka. Prespotka. Ajde, ajde, ajde. Ajde! Nisam vratal! Ja sam s lapke, me gledajte u videa. Lepo je, mnogo je ubava! Wow! It's amazing! Gdje kako mi stoja? Vidite, Kiko žolta kapa, Stefan žolt duks, znači siste su žolta. Kiko žolta kapa i rozav duks. Mnogo ti blagodaram. Mnogo je ubava, stvarno, preubava stoji. Samo mi se svinja. Kiko cara. Sjedno sam se ova. Tuka, ova je... Ne, ovo se slušao, Kiko! Smiri se, bebe, smiri se! Oh my goodness! Kiko, mnogo se kako zarao! Gotovo. Da, ubo si tako, što je to šareno? Da, da, da. Bog se... Što je ovo za kačalka do včera? Ovo je kao za travel ili pa može... Ej, maska! Da! Za telefonu ti kupim maska, zašto nemaš? Najobičnija, ama nema maska. Mnogo ti blagodaram. Nipo! Evo ga da li te raboti. Čekaj, prvo ću da ih otvoriš, to ja. Pa ne toliko je? Eta, gotovo! Ja si da li to mešta. Čekaj, a od mene imaš i... Ima, zvarno mi je dobra kao. A, još ti imaš. Od Stefan za Kiko i to, da pa? Da li? Pak ideš na Marano? Da! Što je ovo? Pižami? Da! Pižami se dobri čoveče! Znači ima baš... Kako je prvo te otvaraš? Na što koliki ti si da ruši ili kako? Na jedno svega ti se da ruši. To je to, to je to. Zajedno vidiš što je. Ne! Ovo snima! Ovo je za ovo stvarno. E za ovo stvarno snima kako izraduvan sam. Pokaži go, pokaži go ovo kamera. Maus. Maus, tako si barav, tako si dobit. Ne. Ajde, vidimo što sam kupil ja. To! Ovo, boga mi trebaš nešto. Ovo, otvorimo, može pun, Stefan!
Не, ово само, само за бил. Бога ми, ова ми требаше, фала ти много. Да. Дали ги се свиѓа, со Стефи заедно го бирахме, она ми рече купим, ако не му се свиѓа, баш тега. Ами сме ти го ги се свиѓа. Придава, нема полишни. Добро, помогало ви е мој кепи. Тоа е цело право. Пинто ќе се носа. Покажи да видиме. Ја не долги тварам с пат. Тоа са новогодишни, много се кют. Ова и се кют се, да. Ке ги носам бяко иде. И онака неам, фала ти много. Ништо. Ја е последно, тоа што ама се што отпред зграда имаше. Ќе убрам се некој. Не е шала на страна. Ај дяди. Но е исто да не кога нема? Не вам диди. Отвори го. Така изгледа, брат. Дай ти сти пак почисти. Не знаете, да има ти сти пак почисти. Прајдно, да. Ова го имам покажено Инго од палета, од мене за мене во едно видео. Се надевам дека ви се допадна видеото, ние завршивме со отварање на поклоните. Многу ни се свиѓа, беше интересно, стварно се надевам дека уживавте. Баш беше интересно и се гледаме ние во некој следно видео. Чао!